летниот период помина доста работно и за Профабенд. Теодора и Горан велат дека и покрај бројните ангажмани има и малку време за одмор. Профабенд се доста барани на семејните прослави. Теодора Велковска, вокална бендот, при интервјуто за НТВ истакна дека се презадоволни од ангажманите кои ги имаа во летниот период, додавајќи дека сепак имале време и за одмор. Работно, морам да кажам дека работно помина летниот период, повеќе бевме зафатени со свадбени веселби и така, такви прослави. Меѓутоа беше навистина работно, имавме време за одмор. Малце да искористиме. Покрај настапите во повеќе региони низ земјава, тие откриваат дека имале неколку свадбени веселби кај нашите македонци во Албанија. Најчесто бевме, значи, тука во Кичевскиот регион, Дебарски регион исто така бевме. Значи, имавме неколку свадби во Албанија, во Тирана, кај нашите македонци и бевме навистина прекрасно пречекани. Супер си поминавме. Тие на една свадба во Тирана биле придружувани и од легендарниот Ферус Мустафов. А кога станува збор за настапите надвор од Македонија, од Профабенд велат дека во моментов се во преговори за кратка турнеја во Германија. Лично момче убаво.